Еден на еден, овозможено од Вива. Природно си е природно. Јасновидецот, како што знаете, е, ние треба да одговориме прашања од овие запечатени коверти, без да знаеме кои се прашањата. Еве, Горан има ја честа, одговори го првото прашање. Ајде да видиме. Ојде, вака. Размисли. Размисли. Кој е одговорот? Шерифовиќ? Шерифовиќ. Марија Шерифовиќ. Шерифовиќ, добро. Прашањето е? Како се викал првиот Србин шеф на полиција на Дивиот Запад? Ајде да видиме. Ајде да видиме. И јас треба вака? Сега, да, мораш за да го почувствуваш, нели, тоа. Кој е одговорот на прашањето? Одговорот. Ајде. Да не безобразно. Биолошки. Биолошки. Да. Ајде. Биолошки, што може да? Тоа ми текна, брат. Добро, така ти кажало се. Прашање. Имајќи го во предвид твојот моментален буџет, каков часовник можеш да си дозволиш? Одговорот на моето прашање е не е џентлмен, него е господин. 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 Кој е средното име на господин Стефан? Господин, добро. Е, да видиме, ајде, Дритон, убаво размисли. Опа. Уф. Девојко, тебе ќе те отворам. Чекај, тоа е одговорот? Па тоа е одговорот. На... Девојко, тебе ќе те отворам. Па, добро, мислам, да го сменам. Види, не, сега, ако е тоа одговорот, одговорот е, што е работа? Што да правам, така ми дое. Нормално, мислам. Прашање. Што е сексуално вознемирување во цел свет, но сосем нормално да се каже во квизот на Лила?